Добар ден, драги ученици! Еве неповторно во ве е училницата. Јас сум наставник Светлана Богевска од Основното училиште Блаже Коневски Велес. Денес ќе работиме песната Семафор по македонски јазик. Имаме обработка и рецитирање на песната Семафор. Што ќе научиме на овој час? Треба да се запознаете со семафорот како сообраќаен знак, да ја разберете содржината на песната Семафор, да ги одредите поетските слики и да ја откриете пораката на песната, стекнатите знаења да ги применувате секојдневно во вашиот живот. Секој ден се наоѓате низ градските улици, па морате да отидете на училиште, да се вратите до дома и секојдневно кога одите од училиште до дома, мора да внимавате како се однесувате на коловозот и како ги почитувате сообраќајните знаци. Многу сообраќајни знаци има на патот, морате да внимавате, да ги препознавате знаците, затоа што тие не говорат, но многу кажуваат како треба да се однесуваме и треба да ги почитуваме за да не настане сообраќајна несреќа. Еве, се наоѓаме на улица со пешачки премин, која ќе треба да ја преминеме, но без разлика дали тоа го правиме на пешачкиот премин или не, најпрво мора да престанете да погледнете лево или десно, па повторно лево и десно, па потоа ја преминувате улицата. Исто така, треба да знаете дека трчањето преку улица е забрането и многу опасно. Драги ученици, на улицата мора да се внимава многу и внимателно да се следи што се случува околу нас. Гледате, овие две деца со расширени нозе трчаат, не гледаат ни лево ни десно, туку право претрчуваат преку пешачкиот премин, но некогаш треба да се внимава, затоа што може некое возило да не застане, а исто така пред нив е поставен семафорот кој што треба да го почитуваат и да го гледаат зеленото светло, а тие не се завртени кон семафорот и не внимаваат. Што ќе се случи ако не внимаваат? Сигурно некоја сообраќајна несреќа. Затоа тука е сообраќајниот полицаец како диригент со оркестар, диригира на сообраќајот, облечен е во сино и густиот сообраќај го регулира со телото и рацете, на возачите им кажува и на пешаците како треба да се однесуваат и ако сгрешат, веднаш ги предупредуваат. Секогаш има сообраќаен знак семафор. Овој сообраќаен знак е светлосен знак, кој што има 3 големи очи и се вика семафор. Штом црвено ќе светне, секој мора да кочи. Но жолтото, кога ќе светне, треба да се подготви и да тргне кога ќе светне зеленото светло. Постојат семафори и за возачи, и за пешаци, кои што строго треба да се почитуваат. Гледате, кога светнува зеленото светло со зелениот пешак, треба да ја преминеме улицата. Затоа денеска ќе обработуваме песната Семафор. Слушајте ме внимателно, слушајте ги моите насоки, добро внимавајте како ја читам песната за да ја разберете содржината, а потоа ќе треба да одговорите на неколку прашања. Обработка на песната Семафор. На секоја крстосница семафор трепка. Внимание, погледнете на сигналот што светка. Црвеното ти вели, еј, пешаку стои. Минуваат возила, наредени безброј. Жолтото светло подготви се ти вели, почекај малку, 5 секунди цели. Зеленото штом светне, здрав чекор дај. На пешакот е редот да премине знај. Се допадна песната? Да. Сега малку ќе поразговараме за песната.
За кого се зборува во песната? Така, во песната се зборува за семафорот. Од колку строфи е составена песната? Точно така. Песната е составена од 4 строфи. Што представува секоја строфа? Браво! Секоја строфа е поетска слика. Значи имаме 4 поетски слики. Ајде да ја прочитаме секоја поетска слика и да напишеме по една мисла за секоја од нив. Почнуваме со првата строфа. Јас ќе ја читам, а вие размислувајте какви поетски слики како реченица ќе ги запишувате. Семафор. На секоја крстосница семафор трепка. Внимание, погледнете на сигналот што светка. Запишете си реченица што мислите дека е поетска мисла. Црвеното ти вели, еј, пешако стои. Минуваат возила наредени безброј. Ќе ве почекам да ја запишете мислата. Жолтото светло подготви се ти вели. Почекајте малку, 5 секунди цели. И јас чекам да ја запишете мислата. Зеленото штом светне, здрав чекор дај, на пешакот е редот да премине знај. Ќе запишавте поетските мисли. Ајде да провериме што сте напишале. За првата поетска слика, семафорот трепка и светка. Браво! За втората. Црвеното вели стои. Добро е. За третата, жолтото светло вели подготви се. Четвртата, пешакот преминува на зелено, знај. Значи мораме да научиме дека пешакот преминува секогаш на зеленото светло. Гледате дека со различни бои се напишани и поетските мисли според бојата на светлата на семафорот. Црвеното ти вели, стои, е запишано дека е за црвеното светло. Жолтото светло вели, подготви се, е пораката на жолтото светло. И пешакот преминува на зелено, знај, е наредбата на зеленото светло. Ја обработивме песната, а сега ќе се обидеме правилно да го правиме планот. Ајде да видиме. За првата строфа напишавме семафорот трепка и светка, тоа е првата поетска слика. За втората строфа напишавме црвеното вели стои, значи втора поетска слика. За третата строфа запишавме жолтото светло вели подготви се, третата поетска слика. И за четвртата строфа запишавме пешакот преминува на зелено, знај, односно реченица за четвртата поетска слика. Што научивме? Научивме секогаш слушајќи пораките на светлата на семафор. Значи, строго треба да се почитуваат наредбите на семафорот за да ја преминеме улицата. А сега ќе имаме изразно рецитирање на песната. Што значи изразно рецитирање? Изразното рецитирање значи дека треба секој знак што го има во песната да го почитуваме. Запирката значи подзапри, но не го намалувај гласот. Извичникот значи повиши го гласот. Точката значи запри и намали го гласот, а прашалникот се знае прашувај кога има прашалник. Започнувам убаво изразно да ја читам песната,
а вие тивко со мене заедно читајте. Семафор. На секоја крстосница семафор трепка, внимание, погледнете, на сигналот што светка. Црвеното ти вели, еј, пешаку стој, минуваат возила, наредени безброј. Жолтото светло, подготви се ти вели, почекајте малку, 5 секунди цели. Зеленото штом светне, здрав чекор дај, на пешакот е редот да премине знај. Читавте заедно со мене? Ајде уште еднаш да ја прочитаме целосно. Семафор. На секоја крстосница семафор трепка, внимание, погледнете, на сигналот што светка. Црвеното ти вели, еј, пешаку стој, минуваат возила наредени безброј. Жолтото светло, подготви се ти вели, почекајте малку, 5 секунди цели. Зеленото штом светне, здрав чекор дај, на пешакот е редот да премине знај. Се надевам дека добро ја научивте да ја рецитирате песната, а за домашна задача ќе имате да ја препишете со ракописни букви и песната и планот од слайдот, да го нацртате семафорот во вашите тетрадки, да ја научите да ја рецитирате изразно песната со почитување на интерпункцијските знаци, како што јас неколку пати ви ја прочитав. Драги ученици, се надевам дека ќе научите да ја рецитирате песната која ќе ве потсетува да ги почитувате правилата во сообраќај. Ве поздравува наставничката Светлана Побевска. До видување до следното видување.